Болниците се полнат откако почна повторно заразата со COVID-19 да се шири. Здравствените власти предупредија дека новиот британски сој очигледно со брзо темпо ја шири заразата на вирусот. Осем што дневно се зголемуваат бројките на новозаразени, заразени, се полнати болничките капацитети. Ако во јануари во Битола, во регионалниот ковид центар, бројката во еден ден се спушти и до 14 хоспитализирани пациенти, а потоа почна да се зголемува, таа во февруари растеше. За сега во март, капацитетот на регионалната болница се којдневно да се полни со нови пациенти. Така денеска во Битола бројот на хоспитализирани е дури 53, а ги има од Битола Ресен Крушево, од и околните села. Најмладиот пациент е на 32 години, а највозрастниот на 85. Од болницата вела дека има сголемен број и на пациенти кои се позитивни на COVID-19, кои доаѓаат во амбулантата на болницата. Само вчера биле хоспитализирани 12 пациенти од овој регион. Во последните два дена бројот на хоспитализирани во овој регион е следна. Во Битола на 11. март биле хоспитализирани 44 пациенти, денеска, како што рековме, 53. Вчера во Прилеп 75, денеска бројката пораснала за два пациенти. Во Кавадрци вчера 76, денеска 72 пациенти. Во Охрид вчера 63, денеска 64 пациенти. Бројката во Тичево е 11 вчера, денеска бројот на хоспитализирани 10. И бројот на новорегистрирани расте. Дневната бројка во државата е над 700 пред два дена, потоа над 800 за вчера да стигни до нови 947 случаи. Од овој регион најголем број случаи има во Прилеп и Кавадарци. Во Битола вчера беа регистрирани 21 нов случај, а ден пред тоа 24. Во Прилев вчера 65, а на 10. март 64. Во Ресени во двата дена по 7 пациенти. Демир Хисар едниот ден 2 пациенти, другиот 4. Во Крушево исто така има нагло зголемување на бројката на новозаразени, Вчера беа 9 а на 10 март 11. Во Македонски брод вчера немаше нов случај, предходниот ден само еден, во Тичево вчера имаше два нови случаи, во Кавадарци вчера 41, а на 10 март 50 нови случаи и во Охрид Вчера 19 на 10 март 26 од седата на силај полициски од 22 до 5 на утро кој властите го воведоа со цел да се намали ширењето на заразата. Де од смета дека оваа мерка нема многу да помогне, притоа алудирајки на тоа дека младите и дении ги има поугостителските објекти, а голема е фреквенцијата на луѓе во продавниците, супермаркетите, банките и јавните места.